Регуларно за сите деца, но со строго почитување на мерките на 1. септември 2020 година во Грција се отвораат детските градинки. Маската ќе биде задолжителна само за вработените, додека пак за децата е доброволна, а конкретните и комплетните упатства за работата на градинките во следните денови ќе ги соопшти Националната организација за јавно здравје на Грција. Одлуката била донесена по состанокот на надлежните заменици министри со Комисијата на епидемиолози од Министерството за здравство на Грција. Министерството за здравство на Русија регистрираше сува вакцина против коронавирусот на центарот Гамалеј за подготовка на раствор на интрамускулни инекции, соопшти преслужбата на Руското министерство. Министерството за здравство издаде регистрација за вакцината GAM-COVID-2-CLIO, развиена од научно-истражувачкиот центар за епидемиологија и микробиологија Гамалеј на Министерството за здравство на Русија, која е произведена во форма за подготовка на раствор на интрамускулни инекција, се наведува во соопштението. Вакцината е регистрирана по клиничките тестирања за време на кој лекот се покажал како ефикасен и безбеден кај доброволците. Клиничките испитувања на вакцина се одржаа во периодот од јуни до август годинава на Државниот медицински универзитет во Москва. Пониските температури го забавија ширењето на пожарите во Калифорнија, кои се најголеми во историјата на оваа американска држава. Во областта на Сан Франциско пожарите малку напредуваа во текот на ноќта, при што се справуваа повеќе од 14.000 пожарникари. Властите предупредуваат дека Калифорнија се соочува со мега пожари, затоа што беснеа два најголеми пожари во историјата на оваа држава, во кои истовремено исчезнуваат многу хектари шума во секоја, од која некои се стари и преку 2 милениума. Пожарите се уште не се под контрола, бидејќи повеќе од 850 удари на гром во последните денови предизвикаа пожари на над 1,25 милиони хектари шума. До сега најмалку 7 лица ги загубија животите, а уништени се и 1400 домови и други објекти. Огромни количини чад целосно го оштетија квалитетот на воздухот во Северна Калифорнија, кој што се чувствува и до државата Канзас.